вие ма се плашите на ангиографија, зашто ќе ви излезе после со еден ферман токав, ќе ве боли глава. Не. Треба ли се врати како слободен човек? Не може да се врати како слободен човек, затоа што има постапки. Дали треба? Има постапки пред кои што треба да се одговара. Секој што има постапка во суд треба да отиде во судот и да одговара за соодветната постапка. Систем кој што функционира, значи, ако обвинителство поведе постапка против вас, вие одите во суд и се браните. Ако судот ве осуди, вие ја одлежувате казната која што ви ја досудил судот. Тоа е систем. Да сфатам, јас сметам дека за секого треба системот да важи. Да се избега од државата. Во никој случај не е коректно да се избега од државата. Кавички чин беше тоа на Груевски? Не знам како би го квалификувал. Во ситуацијата сметам дека секој треба да одговара за работите кои што ги направил или не ги направил. Тоа е начинот на кој што треба да се браните, а не да побегнете. Побегна и Ковачевски, и Артан Груби, Никола Груевски, останатите, така што тоа според мене не е достоинствено однесување. Кога ќе внесете јузернејм ВМРО-ДПМНЕ, а доле пасвордот ќе биде Никола Груевски, што ќе влеземе на крајот или ќе не отфрли системот според вас? Не сум сигурен дека постои таква мејл адреса, но ако постои, мислам дека не е тоа пасвордот.